Меѓународниот фестивал Гола месечина и оваа година ќе се одржи во Спортскиот центар Ново Лисиче. Претставите ќе се играат секој ден од 21 часот, почнувајќи од вечерва се до недела 24 јуни. Ќе имаме задоволство да гледаме седум претстави, од кои четири од Македонија и три од странство, односно од БИХ и Србија. Ова е уникатна можност за сите љубители на театарот да проследат квалитетни претстави од македонската и меѓународната сцена. Влезот за сите претстави ќе биде бесплатен, а фестивалот ќе има натпреварувачки карактер со тричлена жири комисија. Фестивалот Гола месечина игра важна улога во развојот на културниот живот во општина Аеродром. Токму затоа и оваа година издвоивме 1 милион денари од буџетот на општината, а овозможуваме и логистичка поддршка за успешна реализација на настанот. Заслужен организатор е повторно Театар Комедија, за што би сакал да изразам голема благодарност. Заради лошите временски услови што се предвидуваат за вечерва, отварањето на овој наш меѓународен фестивал ќе се случи во Театар Комедија, каде што ќе се одигра претставата „Едва носим собо, а кало ми стобо“, претстава на Сараевскиот театар, Сараевскиот воен театар, Сартар, Босна и Херцеговина. Веднаш потоа на 19.6. ни доаѓаат Велешани со „Синиот портокал“, на 26. „Госпоѓа министерка“ на театарот, Народниот театар Ниш од Србија. Потоа „Умри машки“ на Штипскиот театар, на 22. „Киде из моје кухиње“ на Шабачки театар, 23. „12 ноќ спроти водици“ од Вилјам Шекспир во режија на Дејан Дамјановски и Народен театар Антон Панов Струмица. Тоа е официјалната програма. На 24. ќе биде свеченото прогласување на победниците. Од 20 часот најмладата публика ќе може да ја погледне претставата „Тоби“ на Детскиот театар од Скопје. Во 20:45 е предвидено прогласувањето на победниците и доделувањето на самите награди. И во 21 часот стендап комедија со Маријан Ѓоргиевски. Би сакал да напоменам и тоа дека на секоја вечер, доколку имаме критичен момент во однос на временските услови, ние ќе објавуваме едно 2 часа пред почетокот на претставата дали таа ќе се случи овде, на оваа локација или локацијата Спортски центар Ново Лисиче или во Театар Комедија.